Општина Пробиштип ја обезбеди најголемата донација од формирањето досега. 1,2 милиони евра ќе бидат инвестирани во доградба и преадаптација на филтер станицата. 600.000 евра се средства донирани од словенечката, а уште толку ќе даде македонската влада. На овој начин ќе се реши проблемот со дистрибуција на вода од прочистителната станица до сите селски средини. Ова ќе биде и најголемата донација во историјата на општина Пробиштип, со кој ќе се зголеми капацитетот на прочистителната станица и реконструкција на старата пумпна станица во село Ратавица, со што општина Пробиштип ќе добие можност за да обезбеди водоснабдување и во руралните средини. Во исто време, пари за истата намена се обидува да обезбеди и општина Карбинци, се со цел да создаде услови за прифаќање на водата од хидросистемот Злетовица. Вкупната инвестиција е околу 1.800.000 евра. Тоа е со доводни цевководи до постоечките резервоари од 17 километри, меѓутоа уште еден дел од средствата фалат, така да мислам со ова би било на повидок трајно решавање во следниот долгорочен период, граѓаните на општина Карбинци да добијат здрава и квалитетна вода. Пробиштип е една од двете општини во регионот која веќе ја користи водата од хидросистемот Злетовица. Сите останати засега вода пијат од постојните бунари. Инаку, изградбата на хидросистемот е проект вреден 100 милиони евра. Истиот треба да обезбеди околу 900 литри во секунда вода, од кои во моментов се користат само 90 литри.